Добро вечер, почитувани гледачи. Председателот во заминување, Ѓорѓи Иванов, како што објави нашата телевизија, одби да подпише укази за прогласување на десетина закони. Јасно е дека Иванов на истекот од својот мандат сака да го демонстрира и да го повтори својот став, дека се противи на преспанскиот договор. Од друга страна, владата веќе објави агенда дека ја започнува она операција за преименување на државните институции и министерства токму во согласност со преспанскиот договор. Сега во предизборие повторно оваа внатрешно политичка состојба и атмосфера се поларизира. Не чека изборен циклус, каков ќе биде епилогот и што потоа. Политиката е во фокусот на оваа моја вечерашна дебата, а мои соговорници се Ристо Никовски, поранешен дипломат. Добро вечер, Никовски. Добро вечер. Мојот колега Љупчо Зиков, новинар, колумнист. Добро вечер, Зиков. Добро вечер. И Петар Арсовски, политиколог. Добро вечер. Добро вечер. Ќе одам со она што е актуелно сега. Во однос на тоа, дали повторно не чека некоја епизода на нова институционална криза, со оглед на тоа што кажав дека Иванов веќе врати десетина закони, не сака да ги подпише, во кои стои зборот, односно новото уставно име, Република Северна Македонија. А едноставно да прашам, дали Иванов постапува во согласност со законите и со уставот, Никовски? Па мислам дека да, бидејќи знаете се што е направено со преспанскиот договор, промената на уставот и се оно што следеше и што следи, разбирате, беше неуставно и незаконско. Така да председателот, ако е веќе најодговорната личност во државата, и ако се има заколнатост за уставот, разбирате, пред уставот, треба да го штити. И мислам дека тоа тој го прави. Знаете, кој ќе застанете во жив песок, вие пропаѓате. И од сите страни, значи да ве поддржуваат, вие пропаѓате, и ние пропаѓаме. И тоа е суштината. Така да, ова се сега рефлекси на нешто што е погрешно направено. И ке има и други, не се гирајте, разбирате. Така да, мислам дека председателот постапува исправно, бидејќи многу работи во држава се случуваат неуставно, незаконски, а тој како председател на државата треба да го брани уставот и законите. Јас мислам дека председателот Иванов останува конзистентен на неговите ставови и тука нема ништо спорно од аспект на политичкиот аспект на приказнава. Оно што на теренот се случува е дека на теренот деновиве е тоа што председателот Иванов и прави интро на кандидатката за председател Гордана Силјановска и создава топовско месо, материјал за работа во предизборната кампања, со овие потези на неподпишување на законите и така натаму. И тоа е исто така легитимно, можам да кажам, заради тоа што до председателската кампања, до председателските избори имаме ние неполни месеци и пол. Значи, тоа сето на крај ќе заврши на 21 и на 5. Вие прашавте во вашиот вовет дали е на повидок институционална криза. Јас мислам дека институционална криза во моментот нема, поради временскиот рок во кој се одвиваат и кампањата и председателските избори, но би можела да има, например, ако победи Гордана Силјановска. Заради тоа што таа за предпоставка е дека ќе ги следи политиките на, тоест ставовите на председателот Иванов во моментот и потоа Македонија би се нашла во потешка ситуација, бидејќи ќе мора, знаете, ако победи Гордана Силјановска, кандидатката на ВМРО-ДПМНЕ, Силјановска, тогаш вие имате неколку петгодишен мандат, така? Во тој дел ќе треба да се прегрупираат силите, веројатно ќе настане институционален судар, ќе настане пред тоа, ќе настане партиски судар помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ и земјата ќе влезе во институционална криза и во своја видна подлабока политичка криза, која веројатно ќе резултира со предвремени парламентарни избори. Значи, тоа е таа траекторија. Спротивното на тоа е, нели, доколку победникот го гледаме во другиот кандидат, Пендаровски, тоа е продолжување на оваа политика, која сега ја води владата и таа би одела кон тоа да овие проблеми што сега председателот Иванов ги прави на крајот на својот мандат да бидат надминати. Арсовски. Па, одамна зборуваме ние дека Иванов ќе го заврши својот мандат без попуштање кон
евроатлантските интеграции и дека ќе го заврши условно мандатот во висока доза на конфликт со СДСМ. Тој тоа го покажа и со неподпишувањето на законот за примена на јазиците на малцинствата. И тука се согласувам, нема ништо спорно. А ниту пак е незаконски тој во првото гласање да одбие да ги подпиша законите, тој има право на тоа законски. Да. Ние би дошле во прекршување на законот кога и по второ гласање тој би одбил да ги подпише, мислам дека за тоа нема време, дека председателската кампања и изборите ќе завршат во меѓувреме. И во таа смисла тој нема политички што да изгуби од неподпишувањето на законите. Но јас сепак мислам малку различно, јас мислам дека политиката на конфронтација со преспанскиот договор, па со тоа и на евроатлантските интеграции на Македонија, ќе и наштети и на Гордана Сијановска, и на Иванов, и на ВМРО-ДПМНЕ. Видите, тоа една глобална геостратешка политика која е завршена. Македонија нема многу избор околу тоа, ниту пак во политичка смисла ќе им донесе некаков дополнителен политички поен отварањето на преспанскиот договор. Повторно, спротиставувањето на неговата имплементација, имајте предвид дека со 80 пратеника тој е влезен во уставот, целосно легално и законски. Така што во таа смисла Иванов па и Гордана Сијановска, па ако сакате и ВМРО-ДПМНЕ, немаат политички ќар, условно речено, таа конфронтација. Особено што по завршувањето на преспанскиот договор, бројките на поддршка за евроатлантските интеграции на Македонија растат кај електоратот. Се зголемуваат, се качуваат повторно над 80%. Ние имавме еден евроскептицизам кој помина низ електоратот. Сега повторно има некаков оптимизам околу евроатлантските интеграции, особено со почнувањето на ратификацијата на протоколите за членство во НАТО, очекувањето на датумот за пристапни преговори со Европска унија, така што во таа смисла тоа е во политичка смисла мислам дека е погрешна стратегија. Особено таквата конфронтација неумоливо ги отуѓува албанците најмалку од Гордана Сијановска. А имајте предвид дека тие може да бидат одлучувачкиот фактор за избор на председател во овие избори. Значи, дозволите, мислам, знаете, кај нас се мешаат евроатлантските аспирации наши, кои се реални и високи, нели така, со преспанскиот договор. Правдањето на тие европски интеграции со преспанскиот договор не држи вода, бидејќи ние капитулиравме, разбирате. Ние го дадовме се што е наше, кој жртвува македонскиот народ како таков, за европските интеграции. Таа цена е превисока и таа ќе нудри по глава, кога тогаш, разбирате. Така да, мислам, мора да се прави таа дистинкција. Бидејќи во Македонија, може би во Албанија има повеќе представници, мислам, према анкетите за Европската унија и за НАТО, ние сме многу високи исто така. И тоа е позитивно, и не е спорно. И во оние што ќе се прават некои афери и измислици дека, не знам, председателот, не знам, дека ВМРО, дека не биле за евроатлантските интеграции, тоа е чистен спин кој де факто нема никаква основа, разбирате. Тоа мора да се прави разлика. Значи, сите сме, јас сум прв за Европската унија да влеземе, ама не по цена, разбирате, која сега е платена. Така да, и уште еден, мислам, многу важна работа, кој ќе дојде до промени, ако дојде, дај Боже, да некој се заангажира за враќање на македонскиот народ на македонската сцена, бидејќи не нема, видов се случило во Брисел, во Берлин деноиве. Значи, има три етапи. Ние имаме, значи, одбрана на македонизмот, ако сакате. Првата етапа е на македонален план, каде многу тешко ќе овратиме старото име. Втората е промената на уставот, и третата е промената на уставот, кој со така нема да оди лесно, поради разни фактори. И втората или главната, ако сакате, за мене е враќањето на македонизмот во земја. Знаете, сите овие сегашни лидери кои мафтаат со успехот на преспанскиот договор 5 години, денес зборуваат дека не смееме да дозволиме да бидеме разобличени дома. Ние сме разобличени дома. И значи, само да завршам мислата, значи, тука на тој план, ја ми се чини, ако дојде Сијановска, предпоставам, на тој план ќе почне борбата, да се врати македонизмот, да биде и ману да се врати тоа што е, да се врати, не знам, сите тие национални институции да си го вратат својот поранешен, да речам, третман и изглед и име и се и така натака. И тука, ми се чини, треба да почне тој продор на враќање на македонизмот. Да не забораваме, моментално, македонци веќе за светот нема. Ние сме избришани. И постојната изјава на Димитров, кога вели,
нели грчката министерка ни ја кажа дека македонскиот јазик кој го зборуваме ние нема никаква врска со јазикот кој го зборуваат грчките македонци. Тамо македонци наши нема веќе така и Димитров нек ни го кажа тоа и се. Значи грчките македонци, значи де факто ние прифативме дека за светот македонци грчките. Добро, јас мислам дека не секако дека е неприфатлив за мене овие ставови на почитувањето господин Никоски. Беше право? Да. Мислам дека ова е класичен национал романтизам. Ако победи Силјановска, ќе се вратат и мијата на институциите. Тоа нема да се случи заради тоа што тоа ќе биде прекршување на договорот од Преспа, кој е, како што беше кажано, нели, како што видовме, тоа е со 80% не, гласа. Не, тоа не е Библија. Не, тоа, тоа пак треба со 80 гласа во парламент да се гласа. Еден ден. Значи, тоа кој има таков консензус во некоја една историска точка на развојот на Македонија, тогаш можеме да дискутираме. Ако тогаш расположението на нацијата е такво какво што беше сега за оваа промена што се направи. Така да со сила ништо може све со сила да се прави, да се обиде некој со сила да го прави. Ние сме жртва со сила, не, време, 20-30 години. Не, ние на крајот сами одлучивме што треба да правиме и не мораше да го одлучиме тоа. Така. Точно. Тоа се прави сега на брутален начин. Промената сега што вие ја заговарате господин Никоски, таа се прави, таа би можела да се направи на институционален начин во некое идно време. Да, таа значи, или на брутален начин со граѓанска војна. Тоа нема да се случи. Не дај Боже. Значи, не дај Боже. Е, сега. Доаѓаме до мотивот на овие председателски избори, угледната професорка Гордана Силјановска, што би очекувала, значи, она во ова. Значи, ако тргнеме од тоа што би очекувал ВМРО ДПМН, со кандидат од тој калибар, моја проценка е дека, и тоа е и прв пат, го кажувам вака овие денови, се изјаснував по повод председателските избори, меѓутоа не го кажував овој момент. Мислам дека ВМРО е незаинтересиран за овие председателски избори. Сега ова чисто го фрлам како теза. Пред се мислам дека тие на овие избори, особено во првиот круг, ќе се пребројуваат самите внатре во себе колку останаа како гласачи, како гласачка машина. Внатре. Значи, дали тоа е 300, 310, 320 000, дали се 290, 270 000, и тоа ќе се види во првиот круг. Како што и кај албанскиот електорат ќе се види тие што не се задуи колку се. Например, пошто тие што се задуи во кампањата би требало да гласат за Пендаровски, така? Пошто имаат они свој кандидат. Тешки. Значи, тоа ќе го видиме. Така да, пред се мислам, стратешки ВМРО целта му е да види на овие избори каде се наоѓа со гласачкото тело. Евентуално, ако е тоа прилично слабо, јас мислам дека би прибегнале кон некаков тип на тивок бойкот во вториот круг. Тие нема да кажат дека бойкотираат изборите, меѓутоа ќе прибегнат кон тивок бойкот со обид, во обид да го минираат цензусот за председател. И во тоа мислам дека нема да успеат, заради тоа што предпоставувам дека тоа е факт, граѓаните од албанска националност ќе изедат, ќе гласат и ќе ги решат овие председателски избори. Доколку се случи да нема цензус, тогаш по уставот се знае кој ќе биде председател. Така да стоја тие опции отворени, но да се вратам на заклучокот само. Мислам дека без разлика што ние малку и го глорифицираме ставот на ВМРО дека деновиве дека Силјановска е нивниот фаворит, нели, во изборната кампања. Мене оние знаци поред патот што викаат ми укажуваат на тоа дека ВМРО навистина во суштина не е заинтересиран за овие председателски избори и мислам дека се имаат реално стратешки откажано од тоа. Целта им е да се пребројат во целиот изборен процес и на денот на гласање, особено во првиот круг, колку ги има, бидејќи нивните политики потоа ќе извираат од тоа колку ги има како гласачка машина. Тоа важи за другите и за другата партија исто така. Секако, секако. Јас сега зборував за целта. И е многу важно што во првиот круг има албанец, мислам кандидат на албанските партии,
да се види колку е тоа албанско избирачко тело кој ќе застане за албанскиот кандидат. Тука ми се чини таа поделба на ДУИ, не знам, Алијансата и така натака, БСН нема да дое многу до израз. Ќе гласат за албанскиот кандидат, бидете сигурен. А во вториот рушок кој се случи тоа, никој не знае, се уште не може да претпостави колку ќе изгледа албанскиот електорат да гласа, али ако изгледа двете македонски партии со сета своја сила, и во вториот рук може да има да се има консензус. Ја мислам, не се сложувам со тоа дека ВМРО не е заинтересиран на овие избори, апсолутно мислам дека е заинтересиран, и тоа се поклопува со интересот на еден голем дел од македонскиот народ, разбирате, кој е против договорот, и сега овие избори ќе покажат на што сме. Ако народот гласа за, мислам, за Пендаровски де факто, за СДСМ, за партијата која се тоа ни го направи последниве година две, разбирате, тоа е тоа. Значи, народот одлучува, разбирате. Така да, овие избори се исклучително важни ради тоа, и мислам дека ВМРО ќе оди до крај, ќе се бори до крај, и јас се надам ќе победи. Не ради ВМРО, него ради кандидатката која вели и таа не го признава новото име на државата, така да овие проблеми кои со кои почнавте вие, после тоа ќе се мултиплицираат, разбирате, ако победи Силјановска. Да, го реков тоа, да. Мали се шансите Силјановска да победи, па аналогно на тоа мали се шансите и да се проблематизираат овие прашања понатака. Јас сум поблиску до ставовите со Зиков. Мислам дека ВМРО да помене, односно раководството на ВМРО да помене новија избори се бори за преживување за собствената глава. И затоа за нив ќе биде многу важно во првиот круг колку гласачи ќе соберат на куп, бидејќи тоа може да покаже дека партијата се распаѓа или дека партијата е се уште жива, дека е под контрола на новото раководство, дека нема дисипација, дека е се уште сериозна алтернатива и така натаму и така натаму. И тоа е за нив вистинската борба. Мислам дека во таа смисла треба да очекуваме некаква попарламентарна кампања од ВМРО да помене повеќе насочена кон политиките на владата каде постои незадоволство. Одошто на меѓународна политика каде тој наратив е губитнички. Се разбира дека е забавно се слуша, е целосно небулозен и во основа губитнички. Да, но веќе и пред официјален почеток ние го слушаме, ја слушаме таа риторика, еве професорката Силјановска неколку пати вели заевизам, живееме во период во доба на заевизам, вели дека ни се случува демакедонизација. На не сака да го каже ставо дали како председател ќе се потпише доколку стане на Република Северна Македонија. Значи веќе таа риторика пред официјалниот почеток на самата кампања ние ја слушаме и веќе известно е дека ова што се случува со преспанскиот договор со името, промена на имење на институции, тоа може би ќе биде еден од главните адути во таа трка. Додека од друга страна го слушаме Пендаровски, нели вели граѓанско општество за сите, сите еднакви. Може би ќе биде тоа главниот наратив на кампањата која ќе атера Силјановска, меѓутоа таа ќе биде мал дел од кампањата вкупна на ВМРО да помене за овие избори. Јас очекувам дека партискиот штаб ќе се разработи, дека повеќе ќе ги напаѓаат политиките на владата, а незадоволството на динамиката на спроведување на реформите, економската ситуација и така натаму, што е во основа парламентарна кампања. Што се однесува до тој романтизам околу преспанскиот договор, знаете како, нема таму добитничка комбинација. Ниту за Силјановска, ниту за ВМРО да помене. Они имаат сериозен проблем таму со наративот. Прво, на страна што тие, Ердоган и Путин се на едната страна и на другата страна останатиот дел од планетата. Што се однесува до тоа каде треба да се движи Македонија, и тоа не може да биде добитна варијанта за нив. Тие може да запалат дел од етничките македонци и во таа смисла македонскиот народ да го, условно речено, да го мобилизираат по тоа прашање, но македонските граѓани се за преспанскиот договор вкупно. Ќе видиме сега, тоа не се знае. Океј. И тоа е едно, и второ, многу е тешко да терате кампања во Македонија денес, после се она што ни се случува во последните две години, на некакви три тези кои во основа не може да поминат. Тезата на ВМРО да помене, предпоставувам и на Гордана Силјановска, ќе биде Никола Гуревски и другите обвинети се невини. На 27-ми ние спонтано се собра народ патриотски да ја брани Македонија и преспанскиот договор треба се укине. Тие три тези во основа изгледат како да се паднати од космос во 21 век, во Македонија, во оваа ситуација во која ние се наоѓаме. Така што тоа може дополнително да им го намали гласачкото тело и да ги загрози, особено лош резултат во првиот круг, голема предност на Стево Пендаровски и така натаму, може екзистенцијално да ја загрози ВМРО да помене. А се согласувам дека не е исклучен ризикот ако
е разликата голема за Стево Пендаровски во првиот круг, а ВМРО ДПМ да почне да размислува за стратегија на тиво бойкот или јавен бойкот на вториот круг. Цензус во вториот круг без ВМРО ДПМ е невозможен. Без гласачите на ВМРО ДПМ едноставно нема доволно бројки за цензусот во вториот круг, бидејќи цензусот е направен на запишаните, а не на присутните гласачи, да сме разговарали за референдум. И на крајот на крајот не сум целосно сигурен дека на ВМРО ДПМ не му одговара уште една парламентарна криза, во која повторно треба се собираат 80 пратеника, повторно треба тие дилови да се стават на маса и така натаму. И така натаму. Така што мислам дека имаме едни избори во кои е најважно сепак да поминат чисто и да се избере председател. А во основа мислам дека исходот од таа смисла е предетермини. Само да додадам, ако ми дозволиш, Онета, да додадам на ова последново. Во суштина, од сите овие карти отворени на маса, од сите сценарија, на ВМРО ДПМН му одговара кога тој би бил во таква позиција вториот круг тивко да го бойкотира, како што беше за референдумот. Заради тоа што тоа ја отвара, го отвара патот дека да се каже после политички, партиски став, дека еве СДСМ не успеа да изгласа председател, немаше цензус, па да го врза тоа со референдумот, нели како поминал референдумот, и дека е време за предвремени парламентарни избори. Единствено тоа сценарио го гледам како сценарио кое може ВМРО да го смета, да го книжи на страната како своје некое добитно сценарио. Во тоа. Меѓутоа, багажот со кој ВМРО влага сега во овие избори е преголем и тој ќе треба да се долга е таа кампања во денови, каде што ќе треба се одговори на многу прашања од блиското минато за таа партија. Еше една забелешка. Знаете, овие избори се значајни токму по односот на народот кон овој преспанскиот договор. Мислам, тоа е главната, ако сакате и цел. Да, ќе објаснам. Имавте референдум кој не успеа. Синоќа еди како беше свртив некоја телевизија, еден познат новинар, вели за мене овој референдумот успеа. Новинарката вика и за мене. Не успеа референдумот, разбирате. Тоа е нелегално гледање на работите. Значи, овие избори се клучни по тоа. Дали народот го прифати тоа што се случило преспо, разобличувањето на македонците, бришењето на македонскиот характер на оваа држава, или не го прифаќа? И затоа реков, ако го прифати народот тоа, ние преминуваме преку тоа и одиме во нова фаза, разбирате, такви како и што сме, односно, не признали. Се да само завеша мислата. Значи, затоа и сите комбинатори кои ќе бидат, првиот круг ќе биде исклучително важен и ќе покаже кој е каде, разбирате. Така да ќе има можности за втор круг тивко или било какво друго бойкотирање. Може од двете страни да биде, може и другата страна да се покаже заинтересирана да не успее референдум, зашто повеќе ќе победи власта ако референдум, ако изборите не успеат, ќе дојде Талан Џафери, ќе имаат можност со нови избори, како ги одлага простите минатите парламентарни избори со колку година дена ги одлага, дока не создреа можноста да може да се добијат, сваќате? Така да разбирате, така и сега ќе биде тоа веројатно. Така да едната и другата страна, меѓутоа клучното од овие избори треба да покаже овој македонски народ го прифаќа тоа што се случи или не го прифаќа. Ако го прифаќа, завршена приказна. Ако не го прифаќа, или ако тука се направат некои манипулации, како беше 2,5 секунди на референдумот за гласање и така натака, тоа и ги имало тоа, разбирате, не може да ги измислуваат. Значи, тоа го имало. И затоа е многу важно да биде чисти овие избори и да дојдеме до една вистинска цифра. Велам, ако народот, јас сум против преспанскиот договор, тоа е капитулација, тоа е уништување на македонизмот, али ако народот го изгласа, немам јас никакво право на глас против, разбирате, мора се сложи со тоа. Така да, клучот за овие избори е да се одржат до крај и народот каже своето. Го прифаќа тоа или не го прифаќа? Да, просим. Прашање во насока на ова што го зборувате. Кога би имале ситуација ваква? Во првиот круг води Стево Пендаровски, бидејќи е консензуален кандидат и повеќе партии застанаа зад него, одошто зад Гордана Силјановска, особено Дуј. А во вториот круг, огромен број гласови, најголем број од гласовите освои Стево Пендаровски, но нема цензус. Што ќе значи тоа, имајќи предвид дека ги сметате председателските избори за референдум? Дали тоа ќе значи дека
народот, не избирајќи председател, го отфрли Преспанскиот договор. Ако има во вториот круг, ако неговиот, во ствари, првиот круг ќе покаже, во вториот круг ќе има веќе и манипулации. Ако предпоставиме дека видите, не заборавајте круг... дека албанците како гласачко тело се на некој начин диригирани. Тоа било секогаш, разбирате. Имаше прво кога еден гласа за цело семејство и све. Македонците не се диригирани. Македонците се... се диригирани. Не, не, извините, македонците се диригирани може би по партиска линија, партиски војници, али не на таков начин како албанците. Слушайте, ако гласаше Рачиново на минатите избори за граѓанска Македонија, извините, аз тоа не го прихваќам. Не, сте видели во Пехчево како се гласа? Што е поразлично тоа да Рачиново. Значи, не, да не правиме разлика од гласачките тела. А, станува збор за криза на гласачко тело у Македонија 30 години. Тоа е традиција наша да се однесуваме така. Видите, не забравете една работа, дека во оваа ситуација, во овај период кој го минува македонската држава, разбирате, се работи да се биде или не за македонците. И да не забораваме дека во приодот на албанците им одговара генерално зборон како етникум, како сакате, како народ и така натака, или така дел од народот како според уставот, им одговара да се избишат македонците, што некои нивни аспирации вековни полесно доаѓаат до израз, разбирате. И да не забарате уште една работа, дека моментално имаме една велесила, единствената, има најсилно влијание на Балканот, и нивни стратегиски партнер се албанците во регионот. И тие, јас предпоставувам, можда и Харадина и сега со царините, дали тоа игра или не, американците викаат, немој повлечи ги, он ги теја разбирате, се, во све слушаат. И да не забораваме дека со преспанскиот договор, ние де факто не ги решевме нашите проблеми со Грција и со грците. Не ги решевме. Тие патака бра, дека ние не сме македонци, нека постоиме. Што пишува во грчкото МНР на нивната дека сме измислите на Тито, се уште, разбирате. Ние грешиме проблемите на НАТО и на Европската Унија, кои беа 30-тина години во еден цајтнот, бидејќи ради името кое беше силеѓиски злоупотребувано, разбирате, беа затворен нашите патишта према НАТО и ЕУ, и тие беа во еден цајтнот, бидејќи не го решаваа проблемот, се обидуваа со сила, блокада, уцена и ултиматум, парво името и слично и така натака. И овако го ние капитулиравме, ним го решиме проблемот. Према тоа, од таа страна, од западна страна, сите тие посети, сите тие, нели Славо Пойкиш, што ни ги кажуваат, тие затоа што им решиме нивни проблем. И во овие избори, нивната подршка, нивниот однос е потпуно јасен. Тие навиваат за една страна и ќе направат се таа страна да победи. Зборуваме за паралелни реалности. Не дојдовме до тоа, бидејќи ние сега разговараме за председателските избори. Не дојдовме до интерпретацијата на резултатот од вториот круг, што ми беше прашањето. Ако предпоставиме дека ќе се случат најверојатните исходи, а тоа е дека СДСМ и ДУИ заедно имаат сепак повеќе гласови од што во МРДП. Веројатно. И дека така, Стево Пендаровски во вториот круг ќе влезе како фаворит. Со водство над Гордана Силјановска. Доколку Стево Пендаровски во вториот круг ги задржи гласовите, а не гледаме никаква причина зошто не би ги задржал. А нема цензус. Имајте предвид дека тезата ваша е дека председателските избори се своевиден втор референдум за преспанскиот договор. Ако во тој случај не успееме да избереме председател, дали тоа ќе значи дека народот го отфрлил преспанскиот договор според вас? Зависи од конкретните цифри, разбирате. Затоа што ако видите па ако не излезе во МРДП, да мене, еве да речеме поддржувачите на Силјановска, ако во вториот круг одлучат да не излезат, видите, и нема цензус, една работа, да ме прашувате зависи од бројките, да ви кажам за кој сценарио зборува. Да, не, јас сум радам потпуно сценариото. Разбирате, тоа се разбере, се работи за Тито Петковски и за Борис Трајковски. Да се разбереме, една разлика во првиот круг, тоа сосема друго во вториот круг. Видите, и Али Ахмети јавно зборуваше. Проблемот со името е македонски, на македонскиот народ. Да не се мешаме во тоа, да не интервенираме на погрешна линија и контрапродуктивно. Значи, сега останува тоа. И во тоа ќе се види кој е односот на македонците. Што аз верувам, во првиот круг, благодарејќи на албанскиот кандидат, разбирате, сите албанци од ДУИ нема да гласат за СДСМ. Со мали исключоци, може би, кај што ќе имат некаква инструкција и слично. Значи, тоа ќе биде реалниот однос. И ако ние дозволиме на крај во вториот круг
со масовно издегување на албанците, со полдење на кутиите, со последниот пат беше тоа случајто, не може никој да го негира. Дојде до таква ситуација, затоа велам бројките зависат, тогаш не можеме да го прифатиме, зашто велам името македонскиот карактер на оваа држава се губи, не албанскиот, а се албанизира на некој начин и оди према федерализација. Затоа е многу клучно како ќе гласат македонците. Како ќе го измерите тоа? Ја се знае тоа. Се знае. Господин Никовски, ми смета тоа што вашите експликации изобилуваат со катастрофични некои сценарија, така, под контекстот ги кажувате. Не, тоа не е реалност. Прво, велите дека Али Ахмети рекол дека проблемот на името... Повеќе наврати. Проблемот на името е македонски. Значи, ја не знам што кажал, ја тоа го не знам слушано, тоа прилично прецизно следам. Гијам документите, гијам јас. Добро. Проблемот ни да се согласаме, да речеме, со тоа, со таквиот став. Иднината на Македонија како држава е заедничка. Вие заборавате дека во оваа држава живеат колку албанци, толку, меѓутоа има еден голем дел националности кои прават, може би сега, може и ке треснам бројка, значи некаде над 40% националности се во оваа држава. Не, околу 65% и 66% се македонци во оваа држава, тоа значи 35. Значи 35. Да. Значи, кога веќе оперираме со бројки и со ставови, добро. И да изјавил така Али Ахмети, не бил во право, и одма ќе кажам дека не е во право, дека проблемот е само македонски. Не, на сите, меѓутоа клучот е на македонците. Значи, добро, сега вие се коригирате. Не, јас ви кажам генерално. По-прецизно го цитирате. Генерално зборуваме. Значи, о тоа. Значи, иднината на оваа држава, и сега ќе се врзам на тема, пошто иднината е многу важна за цела Македонија, за сите нејзини граѓани. Не е спорно тоа. И власи, и турци, и бошњаци, и роми, и срби, освен албанци и македонци, тогаш во прашање е доведено, сега ние треба да дискутираме кој председателски кандидат дискутираме вечерва може да ја обезбеди иднината на Македонија визави членството во НАТО, датумот за преговори кој го очекуваме во јуни, за да може сето тоа да иде малце по-лесно. Бидејќи ние во овие 30 години независна Македонија, 28, значи сме научени сите работи некако, како велат бугарите, трудно да ги тераме. Со многу завразлами, кочници, сопки, замки внатре помеѓу, и тоа исклучиво помеѓу и од надвор ме зборувате, и тоа исклучиво помеѓу македонскиот блок на партии и евентуално малку помеѓу македонскиот и албанскиот блок, каде што сите други до 35% што вие велите сега националности се само голи статисти и посматрачи во на рингот во кој се наоѓаат 5-6 лидери кои се менуваат 30 години наизменично лидери на партии. Сега, Боже мој, сега се сменија неколку лидери. Така, во меѓувреме целото македонско општество е киднапирано по тој основ. И сега ние треба... Од кого? Од кој лидери? Од овие лидери за кои спомнав сега. Сакате ВМРО, сакате СДСМ, не е спорно, сакате албанските лидери во тој сегмент. Значи, сега ние треба да добиеме председател и заради тоа според мене сега, дека поддршката за прв пат во 30 години на предизборната поддршка на кандидатот Пендаровски од страна на ДУИ, за мене е на ДУИ, пошто тоа не е консензуален, ја колку што разбрав, тоа е коалицијски заеднички кандидат. Значи, таа поддршка обезбедува пласман на оваа една нова конструктивна политика за Македонија која треба да се случи во наредните години. Да не заборавиме, Македонија има трновит пат према Европска Унија. Ако ние, тоа се преговори, тоа се реформи. Не, трновит пат као секоја друга држава, значи тој пат мора да го помине. И сега замислете да треба ние на тој пат, на длабоки реформи, замислете такви некои социјални, економски реформи што треба да се случуваат, реформа на јавна администрација, политички реформи, судски реформи, замислете да треба ние да се расправаме дали Преспанскиот договор е демакедонизам или македонизам на тој пат. Живемо. Вие од дрвата не гледате шумата. Како тоа од дрвата не? Не, ја гледам шумата. Вие не ја гледате шумата. Дали од македонскиот карактер нова држава останува по преспанскиот договор не останува? Јас мислам дека останува. Како останува? Зашто 136 институции ги променија? Зашто уште само ги останува Каменица и Брод? Зашто ги направи нив национален, национална Каменица и Брод?
А зошто мислите па дека зошто па не ги направија? Зошто не ги извади имињата македонски на македонски брод? Па значи, ќе беше абсурдно до крај. Така тоа абсурдно, па ако е договор, договор. Значи има нешто што останало од македонски. И треба се фалиме со целата работа. Не, ја не го спомнав, вие го спомнавте на во емисијата. Јас ви кажав. Значи, точно е тоа дека дадовме ние поприлично не се дадоме, повеќе не можеме да дадеме. Да, меѓутоа многу доби Македонија со овој договор. А мислам дека на таа тема многу сме дискутирале и во ова студио. Денеска разговараме за претседателски избори, ја не би Македонија се на таа тема. Македонија доби да биде кандидат за Европска унија и НАТО, а даде се обезличи народот. Ако е тоа, разбирате некоја добивка, извинете, а тоа. Не, вие велите дека дала се, ја не велам. Ја велам дека добила многу. Видите, ќе ви цитирам што рекол на, тоа е на 27 април 2018 година, преди година дена, премиерот Заев, вели, многу е важно, за борба за договорот со Преспа, нели така, многу е важно да не бидеме обезличени дома, да не бидеме обезчестени. И обезличени, и обезчестени. Ја како таков не се чувствувам. Ама видите, тоа е лично чувство. И вие сте македонец, јас сум македонец. Тоа чувство не може никој да ви земе да ви стави во црна занда на 100 години. Меѓутоа, македонец, македонскиот народ веќе за меѓународната заедница не постои. Разберете го тоа. Се случи, видов се случи во Берлин. Плакати Македонија е вечна, вика, не може. Треба да допише само Грчка, Македонија е вечна, разбирате. Македонија веќе нема за светот. Македонци нема. Изјавата ви ја цитирав на Димитро Ковели, грчките македонци. Кофос која беше во Охрид со Фрчковски и со Андов, рече, луѓе, разберете една работа. Се во прашање кој ќе бидат македонци, вие двајца или јас? Е, сега се утврди дека се македонско во Грција, кој не е оспорено, универзитетот во Солун е Македонија, аеродромот е Македонија, агенција имаш колку сакаш Македонија. Кај нас нема ништо веќе Македонија. Значи, ние сме обезличени, јас вика дека не сме се дозволи. И обезчестени. Јас упорно не навлегувам во делот да анализирам... Ама тоа е клучното. Да анализирам македонски народ, дали постои или не постои. За мене тоа македонски народ постои, и со договорот постои. Не, не постои. Не постои повеќе. Постои. Меѓутоа, како ќе се нарекува тој народ во различни држави, јас ќе ви го кажам примерот на влашкиот народ. Влашкиот народ во Македонија се вика власи, во Грција ќе го најдете како власи, фаршероти и куцовласи, дозволете. Во Србија оперираат со терминот цинцари, а во светот се оперира со терминот Romanian people. Значи, а станува збор за еден народ. И при тоа власите немаат проблем со тоа. Како не можете тоа да го разберете? Народот, атрибутите на еден народ се јазикот, културата, самоповикувањето на својата собствена историја. Значи, тоа го има македонскиот народ. Видите, тоа македонскиот народ. Ја тоа не го разбирам. Ова е самоубиствена политика што вие зборувате вече. Значи, тоа е вие си го негирате собствениот народ со тезата што ја вадите. Не, ама тоа потпиша нашите луѓе го потпиша тоа. Разбирате, тоа што го зборите, него вие земавте инката и зборувате за вашиот народ. Не, тоа што го зборите вие за властите, тоа беше важеше за македонците до 44-та година кога формираме своја држава. Ама тоа е денеска така. Од 2 август па затоа што немаат власт своја држава, да имаат своја држава друго ќе беше. И ние од 2 август 4-та година ние имаме своја држава, веќе немаме. Значи, имиња во различни држави ви зборувам, и да имаат своја држава, ќе имаат едно име за народот. А во другите држави ќе останат да видат исто. Затоа ако имаат своја држава, ќе го систематизираат тоа и ќе има тачни податоци, тачни термини, разбирате. Знаете, македонскиот народ ова денеска е што отпочнува процесот на систематизација, како не можете да го видите тој момент. Како систематизација? Да нема веќе Македонија, македонски. Тоа вие велите. Читајте го договорот, бе човек, аз гледам договор тука, може да ви читам. Што се случи во Берлин на туристичкиот сајм? Вика, не може да има Македонија вечна, не е Македонија тоа, тоа е Грчка Македонија. И ги стимнаат е срамен чин, разбирате. Срамен чин. И така ќе биде секаде. И кои ќе почнат преговорите за Европската унија, кои, дај Боже да почнат сега во јуни годинава, ќе трајат 15 години најмалце, до 30-те години. Нема да не примат при тоа. Ова е манипулација што прави. Нема манипулација. Па кај вие, кој ви кажа на вас дека 15 години? Ќе ви го докажам тоа. Колку преговара Црна Гора? Една Црна Гора 600.000. Колку преговара? Ќе примат најрано во 2015 година, од 2012 преговара. 2025 од 12 преговара. Значи 13 години Црна Гора преговара. Македонија утре да почне. А не заборавајте сите овие работи кои ги отвори место пред Спанскиот договор. И особено со Бугарскиот околу името, ќе дојде на дневен ред на
преговорите со Европската унија во секое поглавје. И само ќе ви кажам, американска само шеден, само шеден. Вие малку, да. Ако имаме председател кој ќе го негира договорот, уставните промени, кој ќе негира името Северна Македонија, нема да потпишува документи како председател на тоа. Ние ќе преговараме 50 години со Европска унија, не 14. Дали се разбираме? Да, значи, да. Ако имаме таков председател кој ќе прави обструкции во меѓународната заедница, прво ќе биде изолиран, нема да го канат никаде да оди. Ние ќе имаме продолжена ситуација на Ѓорги Иванов денеска, што е? Значи, и тогаш ние нема да преговараме, знаете, не за 14 години во ЕУ. Знаете, да капитулираше цела Европа како што владата на Виши во Франција на почеток на Втората светска војна, колку милиони, 50-60 милиони луѓе немаше загинат. Може разборите вие, исто така таа е. Значи, немаше загинат 60 милиони луѓе, разбирате. И сега Германија пак е главна во светот. Знаете, има ситуации кога мора да се бори за своето. Ако го... Па не ве разбирате, ali мислам дека луѓето ќе го разберат тоа. Пред Републикам реклами, Арсовски, сакате нешто да прокоментирате? Имам коментар, не знам од каде да почнам. Најкусо речено, мислам дека инсистирањето на воопшто на кампот на ВМРО да ВМР, на Гордана Скелјановска, дека таа ќе го прекине преспанскиот договор, дека ќе врати назад. Не го рекла таа. Дека, па, дека преспанскиот договор е, ја оштетува Македонија на некој начин, дека треба се ревидира, дека таа нема да признае тоа Република Северна Македонија, нема да подпише. Тоа е најсигурен начин да ги изгуби изборите катастрофално. Да, во оваа фаза. Да, најсигурен начин. Единствено е возможно ВМРО ДПМНЕ да тврди дека дека гласачите не го избрале тој пат, ако се случи бойкот во вториот круг. Тоа е единствен начин политички ВМРО ДПМНЕ да тврди дека луѓето не го избрале преспанскиот договор. Бидејќи во било кое друго сценарио, Стево Пенарски ќе биде председател и тоа ќе се толкува кај сите, па и во Македонија, дека преспанскиот договор е легитимиран за секогаш. Затоа мислам дека можноста од бойкот на ВМРО ДПМНЕ во вториот круг не треба да се подценува. А што со тоа беше првиот коментар, дека инсистирањето на тој наратив е сигурен губиток за ВМРО ДПМНЕ и дека затоа мислам дека бойкотот ќе биде. Па добро, тоа е отприлика јасно. Резултатите на референдумот тоа го потврдуваат. Референдумот не успеа, тоа е факт. Прашањето не е дали референдумот успеал. Не успеа. Прашањето е дали тврдите дека поголемиот дел од граѓаните на Република Македонија се против преспанскиот договор. А во Каталонија што се случи во Каталонија? Се зборуваме за Македонија, господине. Да, ама добро, и референдумот кој не успеа. Се зборуваме за референдумот. Да. Во на референдумот 660.000 гласа имаше за преспанскиот договор. Добро. Против имаше 20.000. Добро. Со тоа. Али беше бойкотиран. Беше бойкотиран. Точно. Зошто бойкотирате ако тврдите дека сте мнозинство? Како е тоа возможно? Видите, вие тврдите дека поголемиот дел од граѓаните на Република Македонија се против преспанскиот договор. Зошто бойкот? Видите. Ако се навистина, дозволете за. Да. Ако се навистина поголемиот дел од македонските граѓани против преспанскиот договор, зошто тоа не го победија на референдум? Зошто имаше потреба од бойкот? Не се. Независно од тоа, зборувате за менувањето на топонимите и менувањето на називите на институциите во Република Северна Македонија. Ако сте го прочитале договорот точно, ако сте го интерпретирале точно, ќе видите дека таму се менува името на државата, не името на народот, името на јазикот, на културата и на наследството. Оттаму, сите институции кои го влечат своето име од државата, кои се финансираат од буџет, кои се јавни институции и го влечат своето име од името на државата, се преименуваат. Но не се преименуваат институциите кои се автентични топоними, како Македонска каменица и Македонски брод, или оние кои се однесуваат на македонскиот етникум, како Македонскиот национален театар, како Македонскиот народен театар. Види, во Македонија има Македонски народен театар, има Албански народен театар, има Турски народен театар. Тој не се преименува, бидејќи во договорот се менува името на државата, не името на етникумот, народот и така натаму. Затоа има дистинција што се менува, а што не се менува. И затоа топонимите не се менуваат, бидејќи тие влечат корен од македонската култура и македонското наследство, а она која влече кој го влече својот легитимитет и својата и своето име од државата која е промената, да се менува. Да. Имате сигурно коментар, ке може ли да зачуваме мислата за во вториот дел, овдека морам да повикам реклами, па продолжуваме со дебатата. Да, продолжуваме со дебатата. Никовски, вие без запревке мислата во однос на преименувањето оваа операција што ја кажавме, ја прокоментира Арсовски. Видите,
Тоа е суштината на тоа, на се што ни се случи последно време. И мојата поента беше дека нашите жестоки маки ќе дојдат во периодот на преговорите за Европската Унија, кога и име, овој јазикот со кој, нали, сега се гордееме, грците не го прифатиле, еве сеги договорот со за туризмот, ова што беше министерка за нога, за Маркова нога, бил на македонски подписан на англиски, македонски и грчки, што е чекор напред, разберете? И во Грција се случија многу позитивни промени, ако сакате, со изјавите на тој Никос Филиси, што беше дека, нели, по Втората Балканска војна во Солун не беше грчки град, на овој Ципрас, кој вика 70.000 луѓе и потеравме, кај се тие, не им дозволат да се врати, така натака и така натака. И од преку Викилис, фала Богу, многу работи дознавме, американскиот амбасадор во Атина сугерираше, дајте сега да прејдеме, да почнеме да го решаваме проблемот со Македонија, да прво се најде име за меѓународна употреба, а идентитетот со овие зборови, јазикот, ќе ги решаваме во текот на преговорите за Европската Унија. Нашите, за жал, отидо многу подалеко тоа, зашто така инструкција вероятно добија, али останува фактот дека Бугарија, се има инфуснота со грците некако, нели така, околу јазикот, што и како е, бугарите да дозволат во Европската Унија да има македонски јазик без нешто конкретно или од уставот или слично, тешко ќе помине. Така да, и може и македонска каменица ќе ја менуваме, иначе со телефон што го спомнувате, овој македонски народен театар, тоа беше најјакиот наш аргумент дека се брише се што е македонско, а има грчки, турски и албански. И во таа насока нашите вратности сценка, разбирате се, ние мораме да бараме до согласност од грците за се, да се пак обстане тој македонски народен театар, пак да ќе име до кога. Така да, тој процес само започна, не заборавајте. Тој процес ќе биде жесток уште долго време, така да тој концепт кој постои само сега се реализира чекор по чекор, а главното беше да се прифати прекрстувањето, затоа што никој не можеше да ја прекрсти Македонија без наша согласност. Кога давме таа согласност, другото веќе техника. И уште една друга работа која зборувате све како толу, нели, Северна Македонија, па и овој Македонија и така натака, и минјат разликата, не заборавајте, оваа држава наша го доби своето име не од регионот Македонија, него македонскиот народ. 44-та година кога се формираше државата, македонскиот народ беше тој носител на таа, со сите што учествува, нели така, албанци, власи, сите што учествува во Втората светска војна, али од народот го доби овој своето име државата. Така да таа генетска врска, разбирате, таа папочна врска останува, сваќате. Така да сите тоа што е после направено со Преслански договор, де факто кинење на таа врца и одење во насока која е погрешна и ќе има, мислам, историски рефлекси. Ја кога го слушам вака, може би имаше прашање. Да, па околу тоа ми ве исто во прашање, сакав да го продолжам. Јас кога го слушам господинот Никовски, морам да признам и некои други дејци на ВМРО-ДПМНЕ од денешнина. Јас немам врска со ВМРО-ДПМНЕ. Не реков, затоа направив дистинција. Значи да, направив дистинција. Не дам, ќе ја прегледам емисијата после. Ја има дистинцијата. Да сум член на грчката влада или на бугарската влада, овој тип на интелектуалци би ги земал за советници во владата и би плакал за пиар услуги. Значи, да се биде толку дефетистички настроен кон иднината на државата визави сегашниот контекст и да се кажуваат, според мене, ова се политички небулози, значи, владата во Софија и владата во Атина може само си посака вакви личности во Македонија да отвараат теми кај што нема теми. Па и владата во Москва. Па и владата во Москва. Значи, да отвараат теми кај што не постои тема. Извинете, господин Никовски, не мислам дека вие ширите небулози. Небулозна е изјавата да кажете дека од македонскиот народ 45-та година името на државата дошло. Да, да, да. Значи, не е точно... Кој е формирана таа држава? Македонскиот народ е формирана. Вие со оваква изјава, ако овој ваш став стане официјална партиска политика на некоја политичка партија македонска, поблиско би можела да биде ВМРО-ДПМНЕ до тој став, вие правите директна федерализација на државата. Па онда и владата во Тирана може да ве земе за советник.
за да советувате не ве разбирам, што треба да направи. Како не ме разбирате? Јас сум многу јасен. Кажете ми. Вие да вадите таква, таква не, не, теза, ево, тогаш замислете се и нешто друго. Еве, ќе ве прашам. Ќе ве прашам. Јас бев многу прецизен. Бите прецизен. Многу кажете ми, македонската држава е создадена на 2. јануари 44-та година. Од кај го добила името? Било Македонија. Не пре, а, значи, која Македонија? Вековна, нели, вековна борба за самостална македонска држава. Не сум историчар, али јас знам дека и 903-та или Ненското восстание, ако не лажат нормално, било, без разлика што републиката била Крушевска, восстанието било за македонска независна држава. Така? Добро, да. Па тога што се чудиме 45-та од каде дошло името? Значи, тоа е Македонија, гледајте регионот. Го... Значи, на територија на Македонија. 45-та година ние сме направиле држава во рамките на Вардарска бановина, сме направиле држава, така, Република Македонија. Која формирала таа држава? Која држава, која формирала? 44-та година. Па, македонскиот народ и македонските граѓани. Значи, македонскиот народ, не така. Формирањето е на македонските граѓани. Во него живееле, во партизанските единици немало само македонци. Кој го вели тоа? Мнозинството биле македонци. А вие така? Со ова го велите тоа? Не, биле македонците, биле мнозинство, кој што и сега мнозинство се подржава. Значи, со овој став, овој став да стане државна политика еден ден, ова вие што го кажувате, вие имате федерализација на државата. Под број 1, под број 2. Ваквите слични ставови 30 години назад доведуваат до ситуација во која Македонија не може да изникне како држава како што треба. Не сте јасни, извините, не сте толку јасни. Ако не го добила да оваа држава името во 44-та година македонскиот народ, од кај го добила? Од регионот? Сега нема да навлегуваме во тоа. Да. Прво моите, значи тоа живееле македонци, правеле македонци, французите не може да да направат држава Нормандија. Да ја продолжиме малку на темата. Арсовски, со вас сакам една политичка проценка. Јуни, спомна, мислам, во делот од одговорите, очекуваме нели датум за почеток на преговори. Делот странските дипломати веќе, освен преспанскиот договор, ни не подсетуваат и на реформите, но на што не чека на тој пат. За НАТО можеме да кажеме дека е завршена работа во постапка се ратификациите на протоколот, пристапниот за Македонија. Како што сега се поставени работите под предпоставка дека ќе истуркаме еден фер, кристално јасен, чист, демократски изборен циклус во председателските избори, можеме ли да се надеваме конечно на тој датум за преговори? Подсетувам повторно на тие реформи што ни се на маса. Не се само председателските избори и нивната и нивниот успех критериум, има повеќе критериуми кои меѓународната заедница ги наметнува. Со завршувањето на проблемот со името Македонија ги отстави меѓународните пречки со добивање датум за преговори, меѓутоа домашните задачи остануваат. Има неколку приоритети од кои можеби би издвоил три кои се клучни. Првиот се да изборите, меѓутоа не по никаков редослед по приоритети кои се најважни. Вториот е носењето на независната агенција за државна безбедност. И одвојувањето на тајните служби од полицијата и од полициските овластувања. Третиот е некакви реформи во правосудството, барем АКМИС системот да се смени. И четвртото и најважно е продолжувањето и интеграцијата на СЈО како некаква трајна институција која може да гони корупција и криминал од висок профил. Без тие реформи, тешко ќе биде за Европската Унија да одобри датум за преговори. А во наша полза оди фактот што охрабрувањето Македонија да го реши проблемот со името е зависно и од кредибилитетот на Европската Унија. Де факто Македонија имаше имплицитно ветување дека ќе добие датум за преговори доколку овој голем политички проект го заврши. И под прашање би бил кредибилитетот на Европската Унија доколку тоа не се случи, а со тоа би изгубиле и голема можност за влијание на проблемот помеѓу Косово и Србија, со тоа Црна Гора, со тоа и Босна. Така што мислам дека ќе биде голем политичкиот притисок да се добие сепак датум за преговори, но овие работи во меѓувреме мора да се завршат. Мора нешто да се испорача како ќе се завршат. Ние знаеме што ние на агендата еве гледаме сега за законот за јавно обвинителство, судбината на специјалното јавно обвинителство е се доведуваме некако повторно во тој политички ќор со как Заев нели и Мицковски се видоа, па еве има договор дека повторно ќе преговараат работни групи така натаму и повторно ни следуваат оние епизоди на пазарење, на нати, на дајми, како ќе биде, што ќе биде. Сакам да прашам тие термини, тајминзи, не се, немаме некој комодитет во однос на тоа? Не, немаме комодитет, точно е.
А знаете како јас пак среќавањето на Заев и Мицковски па и добар, па и добра чекор. После 8 месеци мислам нека повторно претпат. Да, да. И тоа што пробила работни групи исто така е добар чекор. Седиме тие работни групи да не се завлечкаат во недоглед, туку да имаат тие некаков резултат. Тешко е да го натерате ВМРО да помене, да го продолжи обвинителството, да го продолжи и да го направи трајно обвинителството кое 70-80% од нивната работа ја има за нивниот. Да, но нивниот услов е, нели, мислам дека беше Катица Јанева да не биде прв човек на обвинителството. Видете, обвинителството не функционира заради јавниот обвинител. Да не забравиме дека Катица Јанева беше единствениот човек кој се најди на списокот на ВМРО-ДПМНЕ и на списокот на СДСМ. И така се избра. Со консензус во собранието. Е, сега на ВМРО-ДПМНЕ почна да му пречи Катица Јанева во моментот кога таа почна да си ја работи својата работа. Така што малку е лицемерен тој став во моментот од новото. И оно што треба ВМРО да го испорача во јавноста е фактот дека тие треба да прифатат конечно дека судските разврски се евидентни и актуелни во денешниот момент. Значи не можете вие со секоја судска пресуда да правите политички настан и политички проблем во државата. Така да поважниот момент од СЈО е моментот на подготвеност на ВМРО-ДПМНЕ да прифати со расчистување во своите редови. Тоа што, како беше изјавата, мислам дека на премиерот беше таа изјава, вчера или завчера, кога рече дека не можеме ние да разговараме за СЈО, промена на лидерството на СЈО, се додека во ВМРО не расчистат со ставот, ќе признаат судски процес нормален или нема да признаат. Значи не можете сега, истите тие суди кои судеа и во претходниот систем, вие да ги правите дека сте контра себе или контра вас, само заради тоа што не ви се допаѓат пресудите како се... Така да, тоа е поголемиот проблем од проблемот на самата институција. Колку што јас добив печаток, они околу СЈО помалку или повеќе и се договорија. Значи, во тој дел. Сега ќе го видиме само што решение ќе направат работните групи. Мислите? Па да. Таков печаток добив. Сега информација нема да ни се договори. Немам таков печаток. Ја го имам тоа свет печаток. Во изјавата на Мицковски, во изјавата на Заев. Јас мислам дека СЈО, како мислам како такво обвинителство не е спорно и ни треба, не едно може да и пет ни треба, зашто и корупција, криминал, колку сакате. И пет не ни треба, едно добро ни треба. А што ни кажа, ако треба и пет, зато што корупција, криминал има и за пет, разбирате. Спрашање со остава. И мислам ВМРО јасно стави до знање дека не само Катица, него тие колку 15, тако се дека 13, 12 неприхватливи. Така да мислам дека договор доколку тоа е толку далечен што прашање дали ќе го постигнат. Повторно различно толкување. СЈО е бирано во парламентот. Отварањето на тема проблематичен е составот, нас не води во дискусијата, во дебатата никаде. Заради тоа што ние немаме над сила, интелектуална сила, сила со капацитет, што може да каже што е тоа добар судија, добар обвинител во случајот. Кој ќе каже што е тоа добар обвинител? Затоа не е важна персонализацијата во јавното обвинителство, процедурите се важни. И политичката подготвеност кај политичките чинители, партиите, да го прифатат во овој историски момент за Македонија, бидејќи една од најважните институции на која се подпира државата овој момент. Тоа важи за секоја држава, не и за Македонија. Судството во Македонија, обвинителството во Македонија, секогаш биле со власт. Затоа се ВМРО инзистира, дајте обвинител нека биде од опозицијата да го даде, разбирате. Не прифаќате, зашто не прифаќате, а зашто? Заради тоа што нема подготвеност, како ја го гледам тоа, да. Заради тоа што во ВМРО во овој момент нема политичка волја и подготвеност да го прифата целиот процес, тоа што го зборев пред 5 минути. Натрешен. Значи, процесот на ни судовите не го прифаќаат. Збориме за организирани криминали, чуени во бомбите и нечуени криминали за кои имат докази. И сега судиите изведуваат таму, судиите, обвинителите изведуваат разни докази. На крај тоа иде до пресуда и вие не ја прифаќате пресудата како таква. За кој пресуд изборувате вие? За која сакате? Кажете две, кажете три. За кој сакате? Има само за овој како се кажа. Што не е проблематизирано? Има само за Меценесот кој се употребува денес кој бил позајмуван на Албанија и има сега донесува за овие нерегуларности со... Па пресуда се, своевидна пресуда си притворите.
Значи, судот одлучил дека треба притвор. И веднаш, притворот не е пресуда. Веднаш рипа, пресумпција на невиност постои до финална. Добро де, пресуда, не мора да е тоа пресуда. Тоа е одлука на... Ама одлука, па може да биде прогон. Та може да биде политички прогон, може да биде. И па еве, вие одлаго проблематизирате тој момент. Па јас ви кажам како што претходната власт правеше, колку луѓе ставаше во притвор, разбирате. Тоа беше масовно. Све тоа беше политика на неприфатлива, политика на сила. Така да не го оправдуваме сега, кога тоа го судувавме тоа. Така да, видите, дока нема важечка пресуда, нема или овај пресумпцијата на невиност постои, и за тие криминали што зборувате, вие се зборуваше за 5 милијарди украдени. Јас тогаш велев, ако украле 5 милијарди за 10 години, 500 милиони годишно, 20% од буџетот, па тие треба цел век да ги пуштиме да владеат, зашто такви генијалци што толку спремни да украдат нема во светот. Господин Никовски, ако украда 500 000 евра или 5 милиона, не е криминал според вас? 5 евро доказ е криминал. Да. Ама до сега јас не гледам ни еден доказ за криминалите кои се секој ден се зборуваат. Имаме само за автомобилот, што ја мислам дека е чиста политичка пресуда, и има пресуда за овие... Значи, ја изместувате свесно дискусијата. Јас тоа го зборувам. Не, јас ви кажам со факти ми зборувате. Политичка волја кај опозицијата да го прифати процесот. А процесот тоа е друго, не, тоа е темата. Кој е на власт сега? Тоа е темата. Сега на власт имаме друга гарнитура, имаме судството кое е истото де факто. Тоа се рефлектира врз позицијата на СЈО во моментот, за тоа зборувавме. Да. Ја мислам дека денес ќе има и за Сеат Кочан присуди, не се правосолни уште, претпоставам ќе течат жалбините. Апелација. Или на апелација беше, да, со намалени затворски казни. Да, али синот е ослободен. На Владанка Пратеничката е условно. Гласањето помогна да синот биде нели така условно осуден. Така да уште и тоа зборувате за правда, па ви се мола, не, тука правда нема. Арсовски, Зиков, Никовски, ви благодарам што одвоивте повеќе од час да бидете дел од оваа дебата. Ја прокоментиравме малку. Политиката повторно ќе биде во фокусот некако во периодот што следува. Го очекуваме официјалниот старт на изборната кампања. Повторно се гледаме следниот понеделник со мене. Пријатно почитувани гледачи.